Министерот за внатрешни работи Наќе Чулев рече дека генерално се почитува полицискиот час, освен за време на викендите, кога одлуката за ограничено движење од 16 часот до 5 изутрината ја прекршуваат сѐ поголем број на граѓани. Меѓутоа, на територија на цела држава, вклучително и на територија на СВР Тетово, забележано извесно покачување во периодот на викенд, така да имаме за 70 до 80% пораст на непочитување на мерката на забрана на движење во периодот на викендот. Тој рече дека полицијата во координација со Државниот пазарен инспекторат презема мерки околу забраната за работа на угостителските објекти, а истовремено се врши контрола на луѓето кои се во домашна самоизолација. Истовремено колегите од СВР Тетово се ангажирани и на почитување, односно на контрола за почитувањето на мерката за самоизолација и изолација. На територија на СВР Тетово има 147 лица кои се со наредба за изолација и 670 лица кои се со наредба, со изјава за самоизолација. И досега за непочитување на мерката самоизолација и изолација се поднесени четири кривични пријави. При синоќешната полициска контрола, петте лица кои не ја испочитувале одлуката за ограничено движење лишени се од слобода и задржани за целосно расчистување и документирање на случаите, пошто ќе им се изготват соодветни поднесоци. Во овој период исто така, во содејство со Државниот пазарен инспекторат, на Тетовското подрачје биле откриени 14 објекти кои биле отворени и работеле, пошто објектите се затворени, додека на нивните сопственици им се изготвени соодветни поднесоци.